kratok pregled na aktuelni da nastani. Дедом Расим подели пакетчиња на дечињата од најранливата категорија. Охридската полиција со апел да не се употребуваат пиротехнички средства за време на новогодишните и божичните празници. Наскоро ќе се отвори капелата за починатите од муслиманска вероисповест. Папата се обрати пред католичките верници по повод Божик. Ова е само делот на што го подготви информативната редакција на ТВМ за денес. Прво да ја погледнеме временската прогноза. Во Охрид денес имавме умерено облачно, ветровито и свежо време со повремени сончеви периоди. Максималната дневна температура изнесуваше 6 степени Целзиусови. Во четврток во Централна и Западна Европа ќе преовладува претежно стабилно време со повремени сончеви периоди и релативно топло. Во Источна и Југоисточна Европа со врнежи од дожд и снег. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно и свежо време со повремени сончеви периоди. Локално во источните и централните предели со слаби и локални врнежи од дожд и снег. Максималните температури од 3 до 13 степени. Во Македонија во четврток по студено утро со температури кои што ќе се движат во интервал од минус 4 до 5 степени. Во текот на денот ќе преовладува умерено облачно, ветровито и свежо време со повремени сончеви периоди. Локално во крајни источни и североисточни предели со слаби врнежи од дожд и снег. Максималните дневни температури во Македонија ќе достигнат до 3, односно до 12 степени. Во Охрид во четврток умерено облачно, ветровито и свежо време со сончеви периоди. Минималната температура од 1 степен, додека пак дневната до 6 степени. Во петок и сабота умерено облачно време со повремени сончеви периоди, со напомена дека во сабота постојат и услови за провејување на слаб снег. Минималната температура од минус 1 степен, додека пак дневната ќе достигне до 3, односно до 2 степени. Во недела, студено утро со температура од минус 4 степени, а во текот на денот претежно сончево време со појава на локална облачност и максимални 0 степени Целзиусови. Напуштањето на домашните миленичиња е казниво со закон. Стерилизирај ги твоите домашни миленици. Тие немаат избор. Ти имаш. Биди хуман со животните. Проектот е финансиран од Европската Унија. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Дедом Расим подели новогодишни пакетчиња на дечињата од најранливата категорија. Беше организиран и ручек заедно со охридскиот градоначалник Константин Георгиевски. Пред новогодишната средба ја помогнаа локалната самоуправа, Обштинскиот Црвен крст, Ротари клубот и Средното угостителско училиште Ванчо Питошевски.
Пред новогодишна забава и подароци беа организирани за најмладите охриѓанчиња од ранливата категорија со граѓани. Децата и нивните придружници има заеднички ручек со градоначалникот Константин Георгиевски, кој им упати желба за среќа во новата година. Сите вие сте значаен сегмент на нашето општество, а ние сме секогаш тука да креираме можности за подобар живот и надминување на социјалните разлики помеѓу сите граѓани. Теков на Обштина Охрид реализира активности кои се дел од програмата за социјална заштита, а се за подобро утро на сите вас. Најмалите охриѓанчиња ги израдува присуството на Дедо Мраз, кој им подели новогодишни пакетчиња на околу стотина дечиња. Учениците од Обштинското гостителско-туристичко училиште Ванчо Питошевски го подготвија пред новогодишниот ручек. За веселата атмосфера и радост на детските лица се погрижија волонтерите на Обштинската организација на Црвен Крст. Се дружиме со вас цела година, ги решаваме некои проблеми останати се и за наредната година, но тука сме да ви помогнеме кога ви е помош потребна, она што можеме и во рамки на нашите капацитети кои што ги имаме. Покрај локалната самоуправа, учениците од Огустителското школа Ванчо Питошевски и волонтерите од Обштинската организација на Црвен Крст настанот го помогна и членовите на Ротари клубот. Од името на присутните на предновогодишната средба и заедничкиот ручек се заблагодари Валентина Павловска-Златанова, председателка на Сдруженијето на родители «Тајните на моето срце». Охридската полиција со апел да не се употребуваат пиротехнички средства за време на новогодишните и божичните празници. Статистиката говори дека 150.000 луѓе во светот секоја година остануваат инвалиди, а 80% од нив се деца. СВР Охрид спроведува и превентивна кампања за подигање на свеста за штетните последици од петардите. Охридската полиција со апел да не се употребуваат петарди. Секоја година стотици луѓе завршуваат со тешки повреди, предизвикани од пиротехнички средства. Од СВР Охрид апелираат не само да не се употребуваат петарди, туку и да се пријавува нивната нелегална продажба. Статистичките податоци укажуваат дека 150.000 луѓе во светот секоја година остануваат инвалиди поради користење петарди. А најтрагично е тоа што 80% од нив се деца. Во пресрет на празниците полицијата спроведува акцијски контроли за откривање и санкционирање на лицата кои вршат нелегална продажба на пиротехнички средства. Ова е период кога СВР Охрид интензивно работи на терен во насока на сузбивање на нелегална трговија со пиротехнички средства. Од тука полицијските службеници се постојано на терен, да речам денонокно, и ги контролираат сите физички и правни лица кои што на подрачјето на јавни места, но и во деловни објекти, можат да вршат нелегална продажба на пиротехнички средства. Оно што е значајно е дека во овој досегашен период од извршените контроли нема забележливо присуство на пиротехнички средства на подрачјето, а исто така е можно значајно да нагласам дека полициски инспектори вршат и превентивно делување, односно едукативната кампања против злоупотреба на петарди и на нелегална пиротехника. Неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно со законот. Паричните казни се движат од 200 до 800 евра. Нелегалната употреба на петарди и друга пиротехника е казнива во согласност со Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозиви и членот 396 од Кривичниот законник на Република Македонија. Значајно е што нашите полициски службеници се постојано на терен. Исклучително се негативни ефектите од злоупотреба на петарди. Статистиката покажува дека не само на нашето подрачје, туку и пошироко во земјава, но и во пошироки рамки, има сериозни повреди на лицата кои што ја злоупотребуваат пиротехниката. Како и секоја година, така и оваа во пресрет на новогодишните и божичните празници, Оделенијата за превенција при секторите за внатрешни работи спроведуваат кампањи, изработуваат флаери, плакати и одржуваат различни предавања преку кои укажуваат на можните последици од употребата на пиротехничките средства.
Утре последна седница на Охридскиот совет за оваа календарска година. Предлог буџетот на Општина Охрид за наредната година е една од точките на утрешниот дневен ред. Предлог буџетот на Општина Охрид и програмите за работа за следната година ќе се најдат пред градските советници на последната седница закажана за утре, четврток, 26 декември, со почеток во 11 часот во малата општинска сала. Од мноштвото точки кои ќе се најдат на дневен ред на утрешната седница, советниците треба да разгледаат информацијата за изготвениот интегриран катастар на загадувачи на животната средина на Охрид, а ќе треба да се произнесат и по предлог програмите за управување со отпад на Општина Охрид, како и утврдувањето на вредноста на бодот за платите на државните службеници за 2020 година. Советниците ке гласаат и за програмите и планот за работа на охридските јавни предпријатија за идната година. Готова е капелата за починатите лица од муслиманска вероисповест. Досега верските обреди за починатите лица се обавуваа во несоодветни услови. Капелата се очекува наскоро да биде пуштена во употреба. Во јавното предпријатие Градски гробишта е адаптирана капела за верниците од муслиманска вероисповест. Досега верските ритуали кои ги практикуваат жителите од муслиманската вероисповест ги изведуваа во несоодветни услови. Верските ритуали кои се карактеристични за муслиманите бе изведувани на отворено под влијание на сите временски услови, почнувајќи од студ, ветер, дожд, снег. Сега, со напори на вработените во јавното предпријатие, е обезбедена соодветна просторија за обавување на верските ритуали за достоинствен закоп на починатите лица од оваа верска конфесија, информира Ванчо Костовски, директор на јавното предпријатие Градски гробишта. После години, другата недела и сега ќе ве поканиме, ќе се отвори, реновиравме и отвораме и капелата за нашите жители муслиманска вероисповест, така што немаше до сега таков простор. Сега од едната недела ќе може да се употреба, ќе биде ставена во функција и капелата за муслиманските, значи граѓани на граѓаните од општина Охрид кои се муслиманска вероисповест. Јавното предпријатие Градски гробишта во моментов го има решено и проблемот кој константно се јавуваше со недостиг од локации за гробни места. Немаме проблем, решаваме проблеми наталожени на назад успешно. Благодарение на граначалник Костан Георгиевски општина Охрид обезбедивме две-три локации, веќе се во наши ингеренции, така во следниве година и пол имаме обезбедено место за гробни места. Капелата за лицата од муслиманска вероисповест ќе биде пуштена во употреба наскоро. Што се однесува пак до изградба на крематориум, засега нема никакви најави за негово градење. Православната религија не дозволува практикување на кремирање на починатите лица, па таков објект не само што нема во Охрид, туку нема ни во земјава, бидејќи станува збор за можна скапа технологија. Најблискиот крематориум се наоѓа во Белград и Нови Сад. Деновиве Охрид беше представен на туристичкиот сајм во Призрен, Република Косово. Делегацијата на Општина Охрид, во чиј состав беа и туристичките работници од градов, зеде учество на панел дискусијата која се организираше во рамки на сајмот. Штандот на Охрид побуди голем интерес кај присутните, а меѓу посетителите беше и градоначалникот на Призрен, Митахер Хасука. На завршната церемонија на туристичкиот сајм од страна на Призрен на Општина Охрид беше доделена благодарница, информираат од локалната самоуправа. Градоначалникот на Општина Охрид Константин Георгиевски упати честитка до сите граѓани од католичка вероисповест по повод големиот христијански празник Раѓање Христово или Божиќе. Во духот на христијанските пораки за благосостојба, мир и разбирање, на сите наши сограѓани од католичка вероисповест им го честитам големиот христијански празник Раѓање Христово Божик. Посакувам овие празнични мигови да ви донесат многу здравје и неизмерна радост и да ги исполнат вашите домови со убавина и спокој. Големината и значењето на овој празник нека бидат инспирација за меѓусебно помагање и нека бидат мотив за негување на хуманите вредности. Вербата во Бога и неговата чудотворна моќ нека не исполнат со желба, надеж и сила да го избереме вистинскиот пат и заеднички да создадеме услови за подобра иднина и поубав живот. Да продолжиме да бидеме сплотени и постојано да ја споделуваме Божијата милост и љубов. Нека е за многу години големиот празник, стои во честитката на Георгиевски. Следуваат вестите од светот.
Папата Франциско им порача на верниците за Божи кој се прославува по Грегоријанскиот календар дека Бог ги сака сите, дури и најлошите луѓе. Придружуван од хор, папата во Ватикан откри статуа со сцената на раѓањето на Исус, велики дека тоа е подсетник за безусловната Божја љубов. За време на Божичината миса во базиликата Свети Петар разговараше со илјадници луѓе. Може би имате погрешни идеи, може би сте направиле целосен хаос, но Господ сепак ве сака, рече папата Франциско. Во исто време тој ги повика верниците да престанат да се обидуваат да ги менуваат другите. Градоначалникот на чилеанскиот град Валпараисо Хорхе Шар прогласи вонредна состојба во градот удалечен 100 км од главниот град Сантијаго поради пожар во кој целосно се уништени 120 куќи, а голем број жители се принудени да се евакуираат. Рече дека пожарот кој избунувал во редовите во најсиромашниот дел на градот е подметната во прилог на тоа. Се изјавите од жители и видео на кој се гледа автомобил во близина на едно од местата каде почнал пожарот. Чилеанскиот претседател Себастијан Пиньера изјави жалење за пожарот што погоди многу семејства во Валпараисо и со особено на Бадник. Пожарот ја прекина струјата во 90.000 домакинства, високите температури и силниот ветер го отежнуваат гасењето. Полицијата во Хонг Конг употреби солзавет повторно за да ги растера демонстрантите од кои неколку протестираа во повеќе трговски центри, а други организираа протести на улиците на популярните туристички зони. На Бадник некои демонстранти носеа капи на дедо мраза на полноќ, кратко ги прекинаа своите акции за да им посакаат среќа на сите, вклучително и на полицајците, а и среќен Божиќ. Ирамско воено летало се урна на планината Сабалан во провинцијата Ардебил, потврди агенцијата ИРНА. Спасувачките тимови се испратени во потрага по преживеани, а не е објавено за како вид летало станува збор, ниту колку луѓе имало на него. Очевици тврдат дека се работи за борбен авион на иранската војска и дека паднал во центарот на вулкан кој не е активен. Почитувани гледачи, ова беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.